Секој сакаме да посветиме време и внимание на македонската музика. Се надевам дека она што предмалку свиреше во вашите домови, само донесе убава и позитивна енергија, како што и момците знаат и умеат секогаш на своите настапи истата да ја пренесат. 21. век е македонска група за која што треба многу да се зборува и уште допрва ќе бидат на македонската естрада повеќе застапени од колку што се. Добро утро за 21. век. Добро утро и фала на поканата. Од каде е идејата за името на вашиот бенд да е 21. век? Васко, еве, можете вие прво да започнете. Па искрено, појма неам, онака, тоа требаше да биде некоја демо име, колку да се каже, меѓутоа остане и... Остане. Нема некоја... Да. Тоа е векот. Тоа е векот. Васко, Дени до вас и на крајот Раде. Колку време сте заедно обединети под капата на името 21. век? Па еве 5 години сега ќе правиме, мислам. Да, оваа година не е пета година. Така. Пета година. Имаме 3 студиски албуми и... Оно што го слушнавте предмалку е од вашиот последен студиски албум, 3 студиски албуми. Колку сте свесни за, ете, малку се создава, особено од ваш тип на музика во Македонија, зошто ни се случува ова и колку треба да се создава и да сакаат македонските граѓани што повеќе да слушаат македонска музика? Кој сака, еве, Дени? Па не мислам дека малку се создава музика, меѓутоа мислам дека малку се слуша. Има бендови еден куп цело време што работат напорно. Меѓутоа може би нема доволно медиумски простор за нив, може би тие самите не се сваќаат доволно сериозно, зависи што како. Ама мислам дека сепак во Македонија секогаш има. Не фалело никогаш создавање на музика. Малце другите сегменти од целиот тој дел се у Македонија запоставени, знаеш, издавачки куќи, промотери, тие работи се малку можда. Секогаш биле на пониско ниво од колку што се бендовите и луѓето кои што творат музика. Убав и позитивен поводот за поканата која што денеска беше упатена до вас, дека на хрватската сцена се најдовте на одлично место. Споделете ни повеќе за успехот кој таму го нижете и кој што ете некако ве препознаваат повеќе надвор од колку во Македонија. Па тоа е нова листа која што е регионална листа, да кажеме, на покрива групи од она поранешна Југославија, така. И има еден сајт кој што се вика Рамно до дна, кој што нас не сака уште од нашите почетоци. И не сме ние таму нешто популарни, мислам, бидејќи ние сме популарни во таа сцена во која што ние настапуваме, значи тоа е некоја подземна сцена, значи ние со интенција сме дел од таа сцена. Не сонуваме за стадиони и за такви работи, едноставно ние сме клубски бенд кој што викаат дека каде да отидеме имаме добри концерти и во таа листа најдоброто е тоа што гласа публика. И ете, веќе постои некоје време, ние сме на последната листа бевме на прво место и така, ништо посебно, мислам, така го прават бендови. Публиката ја дава неискрената енергија, детската публика, не знам која е енергијата која што вие ја давате, но некако ве сака премногу. Во Култур филм кафе имавте настап во нивното мало урбано дворче, каде што децата беа во првите редови и особено на Чекам како куче танцува, како да е песна која што кога слушната мелодијата е текстот за жал тажен, но енергијата која што се дава е, дали затоа што е куче вклучено во самата музика, не знам, еве, споделите ми вие како ја доживувате и како вие ја продуцирате цела таа енергија, особено која што доаѓа, бидејќи споменавме публиката, таа што оценува и препознава, децата са неискрената публика. Може имаме по-смешни фаци од овие у градинка што ги воспитуваат или од дома. Децава, иначе... Познаваа тоа искреност, децата, некоја нешто. Споменавте настапи повеќе од надвор од Македонија, споменавте настапи кои што успешно поминуваат. Каде се настапувате, што ви се случува, каде може публиката да ве види? Дени? Па, сега, последниве години, сме фокусирани генерално на просторите на бивша Југославија. Сме настапували во Чешка, во Австрија, тука во пошироката околина. Меѓутоа, најмногу сме фокусирани на просторите на бивша Југославија и на Македонија секако. Така. Каква е енергијата која имате од публиката, особено од овие светски рамки што ја споменавте, бидејќи Австрија, Виена, тоа се платформи каде што навистина е чест да се биде дел токму од овие локации? Добро, мислам дека
тоа што пееме на македонски јазик, тоа колку што ни одмага, туку и ни помага, бидејќи звучиме различно од сите тие други бендови што пеат на англиски и што доаѓаат таму. Мислам дека тоа е пак нешто што ние сме на некој начин и културни амбасадори на Македонија, така да ние се трудиме тоа што го имаме овде да го пренесеме и таму на нивната публика. Споменавте културни амбасадори. Колку сите оние валидни институции го препознаваат тоа како... Еве ги чекаме дипломатските пасоши се во фаза во процедура и го изработка. Да. Ја сега се вселам и во станот. Во станот, во резиденцијата. Во резиденцијата ќе се вселам како имаме, да. Ја се надевам дека нема да ме напушти позитивната енергија и дека најубаво е да го работите тоа што го сакате. Верувам дека е... пулсирате во истиот ритам долги години. Тоа е големо задоволство и среќа и стварно е среќа да можеш да го работиш тоа што сакаш. Ние стварно го сакаме и може да и затоа е таа некоја се препознава. Знаеш, битно е да стоиш позади тоа што го правиш, битно е да си искрен. Све друго си доаѓа само по себе. Ние стварно уживаме у тоа што го правиме и... Беше интересно кога имавме едно снимање во МКЦ, Младинскиот културен центар, и господин кој што страсно ја сака македонската музика, вика Александра, има еден бенд кој мислам дека допрва македонската јавност треба да слушне. Огромен поздрав до господинот Тошо Филиповски, кој што секогаш сака да ве да поддржува македонски бендови кои мислам дека треба допрва да ја видат светлината на динот, иако јас повеќе поддржувам дека ве препознаат надвор, па потоа мислам дека тоа повеќе ќе ве сака. Традиционалниот рецепт во Македонија веројатно е тоа да те препознаат надвор. Не знам. Знаеш, нема врска препознавањето, пак ќе ти кажам, битно е, ние го правиме тоа што го сакаме, а луѓе го препознаваат на различен начин. Некој едноставно, знаеш, не е само музиката, добро ќе си помине, ја препознава енергијата, може би затоа и за децата што спомна препознаваат некоја енергија. Не би знаеле. Знаеме дека ние уживаме у тоа што го правиме. Уживаме и ние во музиката што ја создавате. 21 век, три студиски албуми зад вас, што е следно што подготвувате? Па следно е баш убаво се погоди денеска денов, бидејќи денес ќе објавиме дека на 1 септември ќе свириме наш самостоен концерт во МКЦ, во Денсинг салата, нели? Отлично. Многу убаво име, Денсинг сала. Мислам дека не се вика Денсинг сала, ама... Така, ние може така да ја кажем. Сала за танцување, така. Прекрасно име. Таму сме на 1 септември, затоа што сега на 5 јули правиме 5 години. И така, ние не сме вчера у Бендојови, иначе и нема ништо да се смени во Македонија во однос на тоа, затоа што едноставно креативци има бендови, мислам да мистифицираме ова секојаш, еднаш за секојаш. Значи, тие луѓе што треба да работат промоцијата, значи, издавачките куки, промотерите, културните институции, големи кецови као Бандера, онака, споени. Дановот. И така било и така и ќе остане, затоа што тоа се луѓе, мислам, некам да напаѓам, не сум негативен, баш позитивно, ја се насмевка на лицата, ќе кажеме тоа. Дека се, не ги бива и онака, таман која мислевме дека стигнале некоја ниво на нели, совршенство, уште повеќе онака отиде во својата Баско, да се навратиме на убавината. Ние медиумите сакаме да промовираме. 1 септември одличен почеток за на годината, како што велат, некако летото е затишје, бендовите сте се повеќе на настапи и свирки за да сите оние што ја сакаат убавата музика уживаат, а во Скопје се случуваат работите септември, да речеме. 1 септември треба да е на листа за сите оние кои сакаат да ве слушнат, кои ве пратат и кои верувам дека се ваша публика. Што да очекуваат? Ке има некоја дополнително нова песна во меѓувреме која ќе ја издадете пред концерт или? Па да, имаме, ние работиме полека на четвртиот албум, меѓутоа искрено нема кај да брзаме. Така да онака да ставиме по септември, некаде пред крајот. Пробите ни се повеќе како дружење, ние свириме, сме во тоа го правиме многу години. Така да тоа е едно безбедно место во студиото 1060 каде што вежбаме. Така да имаме сакаме да спремиме една песна, бидејќи Милан кој што ни прави спотови, му дужиме 3 спота, цел време вика, ајде да правиме спот. Така да, кај нас е малку поинаква работата, да кажем, од некои други бендови кои што, нели, она, како викаше татко ми, од потни жили се обидуваат да станат познати. Тука тоа не е убава работа, некој, ако имаш кола, ќе ти оплечка колата, ќе те пцуја пулица, вака подобра на тиха ватра, како викаат, на... Си работиш својата работа. Тивко, да, децата кои што ќе дојдат на концерти веќе знаат, ние уште не сме објавиле, веќе викендов ме прашуваа луѓе и некои наши колеги помлади сакаат да настапат. Грга наша таму спремен, така да убава атмосфера имаме. Ние така полека си се смешкаме и чекаме да е 1 септември. Некој ќе му биде тешко што ќе на 1 септември ќе треба пак у школа.
а нас ќе ни биде многу убаво. Верувам дека ќе биде убаво, кое е се оне што се грижи и што е со вас долги години. Дени? Како? Кои се сите со вас што се заедно крај вас сите долги години? Стилисти ве и овие. Грга е нашиот booking менеджер. Па и менеджер. Па и менеджер, да, иако не сака може би да биде. Милан Блажевски, кој што е одговорен за сите спотови на 21 век. Заедно со Јосип Здравковски. Да. И тие сме вака под тесниот круг. Чекам како куќа долго време немаше видеозапис, а неодамна го издадовте како и видеозапис кој што е многу релаксиран, спонтан, верувам дека како се оно што ви се случува во вашата кариера. Кое е омилиното парче кое како бенд сте го создали и кое што некако со уживање на секој од вашите свирки го свирите? Не би знаел јас до одвојена. Што? Омилена песна? Да, омилена песна, музичко парче, нешто не што ете така. Некако се случило, се создало, а вас ви е... Па мене ми е кога би го прашал Караманов, искрено. Бидеќи сега да направиме... Од првиот албум, да, така трна некако, да. Да направиме анкета кој е Ацо Караманов. Да. Толку од културата. Добре, вие мора знаете, вие сте водите кога сте били едуцирани од силните школи на оваа држава. Мегутоа, што е со останатите? Има секогаш. Се шегува. Да, мене ми е кога би го прашал Ацо Караманов. Така. Така, интересна конотација на сеоне што го споделувате. За крај на овој убав разговор, која е вашата порека да си тоа што сакаат македонска музика? Ке ве прашам тројцата. Нека продолжат да сакаат, нека пратат и нека уживаат, тоа е. Има секогаш добра музика и нека истражуваат. Нека, може би, стварно, некои помлади бендови немаат толку простор, не стига, но секогаш се твори и секогаш има. Ке се изненадат луѓето и колку се прави добра музика у Македонија. Така. Па раде што го кажа исто. Васко? Па ја ние сме тоа се наши сестри, браќа, бидејќи ние сакаме многу македонска музика и некогаш кога другари мои кога ќе проверат што имам телефонот дека слушаме народњаци и све, мислам ми се допаѓа музиката што се прави тука. И така да, ништо, браќа, сестри, ние сме исти како вас и ние сакаме македонската музика и тоа е тоа. Создавајте натаму убава македонска музика, бидете неумрни, иако можеби зад вас не чувствувате поддршка од се оно што значи валидна институција, но секогаш е тука публиката која што ќе го препознае оно што е квалитет. Само благодарам многу за ова гостување. Благодарам. Благодарам.